за демократијата, се бори за идилата на Македонија. Затоа и ние сме вечерва овде. Затоа јас ви имам честа вечерва да го заменам овде. Во ова храбро наше Кавадарци. Во ова место кое што е символ на плодноста на рожбата по делот на земјоделието македонска. Кое што е символ на кроткоста. Кое што е символ на скромноста и работливоста. Токму од овде, од ова Кавадарци, пуштиаме силна порака која што се чувствува ни цела Македонија. Нема застанување до крај. Нема застанување додека не ја вратиме состојбата во Македонија на нормала. Додека не ја вратиме слободата и демократијата повторно во нашата татковина. Почитувани граѓани, 24 декември, црниот понеделник, беше само датум на разобличување, на целосно отварање на оваа диктатура и тоталитаризам кој што владее веќе долги години низ Македонија. Во нашава земја, почитувани пријатели, многу одамна, со народни пари, а во последно време со кредити, со пари на идните генерации, со народни пари и на сегашните и на идните генерации, се лаже и манипулира собствениот народ. Многу одамна, но на 24 декември само се потврди грдото лице на оваа дрска гарнитура која што владее со нашата земја. Многу одамна во нашава земја, благодарение на оваа власт, се живее под притисок, со закани, со уцени, со заплашување. Многу долго време и како одминува ова време, во нашава земја од страна на власта се купува, а од страна на граѓаните, моите и вашите сограѓани, се продаваат човечки души, за да си го купат и за да го продадат мирот и спокојството во своето семејство. Живеат во сиромаштија и тоа го издржуваат, но не можат да гледат како син крева рака на татко, како ќерка дига глас на мајка, поради немаштија, поради безнадежност, поради тоа што нема иднина, а насекаде околу нас само страв, само уцени, само закани, само заплашувања. Зарем од оние кои што треба да бидат слуга на народот, сервис на граѓаните, да бидат главно страшило во ова наша земја. Затоа насекаде се крева народот. Од и на 24 го покажаа своето грдо лице и беа фатени на дело. Што душа носат? Што душа носат оние кои што треба да управуваат со нашава земја? Кој не сака во ова наша земја да живее која ќе има дебата, во која ќе има диалог, ќе има разговор? Зарем не сакаме сите да видиме како од оној кој што сме го избрали има самокритичност, дека има отчетност, каде ги троши во ова тешко економско време скапите народни пари? Зарем не сакаме сите да имаме фер шанса? Зарем не сакаме достоинствен живот за секој наш сосед и сограѓанин? Зарем не сакаме да имаме правда и правичност која ќе дојдам конечно на суд со верба дека сум прав, да не дозволам да изгубам заради тоа што некој близок на власта ќе заврти телефон? Зарем во 21. век не треба да има демократија? Зарем сега во 2013 година зборуваме за слобода? Еј, за слобода зборуваме во ова наша мала земја, во време кога од страна на Грција
ni se negira i identitet, i jazik, i ime. Koga vo vreme Bugarija ja podržuva, koga Srbija ne ni priznava crkva, koga Albanci te tuke se dela tu nema da se cepat od Makedonija. U ova vreme koga treba onoj koji što je povikan, po koje mokta predadene od građanite, da ga splotuva ovoj narod, da pušta silna i pozitivna poraka. Zar ne treba u ova vreme da budeme zajedno ispraveni pred našata nadeš, pred jedinata na našata Makedonija. Kako podpredsedatelj na Socijaldemokratski Союз, ja pominuvam cela zemlja. Секоја вечер некаде су на протестен марш, на вакви отворени парламенти. Се поголема е подршка, се повеќе се охрабрува народ. Секој дневно народот е посилен, похрабар. И знаете ли зошто? Оти нема што да му земат повеќе. Освен голата екзистенција не остана ништо. Се похрабри луѓето, оти знаат која им е целта поставена пред себе. И затоа овде, од работното кавадарци, од скромното кавадарци, од она кавадарци кое што освен работа не знае нешто друго, и макотрпно чека фер шанса за добра цена за својот производ. Пуштаме порака до сите оние кои што се уште седат дома, до сите оние. Зарем не чувствувате по вашата кожа? Зарем не гледате што се случува во нашата земја? Зарем не гледате дека си ја губиме земјата како вода во дланките? Излезете заедно со нас, а народот ќе избере кој тоа ќе ни води земјата. Оти сите што не се со власта и не се во власта, не значи дека немат одговорност. Во ова време, кога се е запоседнат од медиумскиот простор, во ова време кога никој мува не го лази, кога загина Марти Нешковски, во ова време кога е уапсен Љубе Бошковски на најдрзок начин и продолжува со обвиненија, никој мува не го лази. Во ова време кога Космос го дигнаа во воздух, никој мува не го лази. Во ова време кога тепат пратеници во символот на македонската демократија, а претходно тепат и влечат новинари за да не снимат како тепат и влечат пратеници. Не може на овој народ да му е сеедно. Не може. Оти ќе поминат и 10 и 15 години. Ако вака продолжи ова наша земја, ќе си ја изгубиме. А имаме шанса. 20 години за нас покажуваат дека имаме шанса да обстоиме, да бидеме самостојна земја, да имаме своја татковина. Оваа генерација ја носи историската вредност на востанување на темелите на оваа наша земја. Толку векови очекувана. Зарем оваа генерација треба и да ја изгуби оваа земја? Ке не прашат и нас од опозиција и нас неопределените што правевте во овие години кога ја губевте државата? Што правевте вие во овие години? Ке ве потсетам и на амането кој што оставен од генерации на генерации да се пренесува. Македонија, почитувани пријатели, е библиска земја. Да се родиш македонец е благост. Да живееш како македонец е искушение. Да се бориш за слободата и демократијата на Македонија е света работа и ваша обврска. Затоа, граѓани на Македонија, македонци, сите заедно треба да ја чуваме. Треба да ја спасиме во овие моменти. Сите заедно треба да се бориме. Оти пред нас генерации се бореле. Најверојатно тоа е нашата судбина. Но сега ова пуста карма да ја браниме од нашите. Но ќе ја одбраниме. Оти се бориме за
Романово, и Стевче од Карпош, и Аце од Охрид, и Бетијан, веќе ги прогласија за победници, убедувајќи ги да излезат на избори. Уште круна да не става. Но верувајте, општините имаат значаен, но мал удел во секојдневието на граѓаните. Што ќе ни е поубаво Кавадарци или поубава Струмица без нашата Македонија? Што ќе ни е среќни луѓе за еден ден со нова улица или нов тротоар, кога наутро, утре Савајле нема да можат да дадат 20 денари на своето дете за училиште, која заминува повторно без пари на школо, а дома родителот плаче со солзи во очи? Ова не е живот, без надеж, барем надеж да имаш. Затоа нема кој друг во ова наша земја да го храбри овој наш народ, ако не Социјалдемократскиот сојуз и Сојузот за едината. Ние сме тие кои што треба да го храбриме и секој ден, се повеќе го храбриме народот македонски. И ви ветувам од овде, од центарот ова наша убава земја, од Кавадарци, кој што е символот на нашиот ресурс, македонското земјоделие, дека имаме вредна цел исправена пред нас. Секогаш овие кои што веруваат во својата цел почуваат малку по малку, растат на број, но сигурно на крајот победува. Ќе победиме во оваа битка, оди Македонија да го прашаме. Ако не ја изгубиме, сме изгубиле се што имаме. Затоа Кавадарци, да знаете и вие, и цела Македонија, цврсти и единствени во СДСМ сме сите, во целиот сојуз за едината на Македонија.